Вицепремиерот Ставревски и министрите за финансии Славески и за транспорт и врски Јанакиевски синоќа еден час неуспешно ги убедувале контролорите на летање да го откажат најавениот штрајк. Според синдикатот, министрите дури понудиле владата да им исплаќа плати на контролорите на летање, доколку Агенцијата за цивилно воздухопловство остане без пари. АЦВ веќе 13 години не се финансира од буџетот, туку самостојно под европска контрола. Официјално владата досега не излезе со став за тоа како ќе се реши спорот во кој УјП сака да наплати долг од 10 милиони евра на основ на неправилно исплатен поврат на ДДВ, кој агенцијата го отфрла и оспорува. Од УјП велат дека не сакаат да го коментираат случајот и дека го почитуваат правилото на даночна тајна. Единствено министерот за финансии Трајко Славески вчера изјави дека контролорите треба да си ја вршат работата, а спорот ќе се решел преку процедурите за жалба. Постојат закони во оваа држава, веројатно Управата за цивилна воздушна пловидба, откако ќе го доби или го добила решението на ОДОТ, јас не сум запознат со деталите, на Управата за јавни приходи, има право да ги користи сите законски можности, на приговори, на жалба до втор степен, односно Министерството за финансии, а работа секако на сите нас, вклучително на контролорите за летање, да си ја вршат својата работа. Синдикатот на контрола на летање преку Здружените европски синдикати вчера ги извести Европската комисија и Агенцијата за безбедност во авиосаобраќајот Евроконтрол дека Управата за јавни приходи се обидува да ја испразни касата на АЦВ. Европските договори кои ги потпишала и владата забрануваат парите добиени од таксите за прелет над земјите членки да се слеваат во државните буџети. Во централата на Евроконтрол во Брисел за Алфа велат дека го истражуваат спорот и оти во следните денови ќе одлучат дали ќе има санкции за Македонија. Контролорите остануваат на ставот дека УјП нема законско право за наплата на долгот и се подготвуваат за штрајк. Откако ќе ги информираат надлежните министерства и европските институции, планираат целосно да го затворат македонското небо.